Најстариот фестивал во Битола, фестивалот на народни песни, игри и линденски денови, годинава одбележува 45 години постоење. Во официјални оделке настапат над 1000 учесници, фолклористи и културни работници од државата и странство. Фестивалот започнува утре со изложба по повод јубилеот 40 години на државната изложба Народната култура како трајна инспирација во моето творештво, а свечено ќе биде отворен на 29 јули со традиционалното оро комицко кое културно уметничкото друштво Илинден Битола ќе го изведе на лет на сцена на ракометното игралиште во Битола. Магазата, каде што се реализира инструменталната вечер Ехо од Дамарите, офицерскиот дом, каде што ќе биде староградската вечер, ракометното игралиште. Оваа година интернационалната вечер за прв пат се вклопува одлично во тој отворен концепт и ќе се реализира на площадот Магнолија. И секако сето тоа ќе се закружи со еден вистински спектакл. Тоа е концертот на веќе култната македонска група Љубојна. Фестивалот кој важи за чувар на македонската традиција, истовремено го презентира и светското фолклорно богатство. Истиот е подршан од Министерството за култура и од Општина Битола, додека покровител е Македонското собрание.